Јас знам дека со овие маски не се 100% заштита. Колку толку да најдеме, немаме начин на комуникација со надлежните. Министерството се прогласува за надлежно, градот е надлежно, во Скопје ситуацијата не е град, општина и министерство, и онда имате тројца кои што се да се примијат раците. Од проблемот има останува на 600-700 граѓани кои што се така да се надеваме имаме протест кој што следи после дека барем оваа година конечно надлежните власти дека се одличат да преземат дека процесот кој што надлежните се барем малку почет воздух и барем малку да оно јавен простор кој што го имаме да го користиме, да јавен простор и грижа на сите нас е да се грижиме. Така да ја би сакал опред другото да апелирам и до граѓаните да се опитат самите да се заштитат, пазите најдобро за заштита се ние малите маски, нешто градот сме били заранили дека дори не може да се спели на ред, тоа се ние за лактирање, за фарбање, мајсторски. Неколку години во Скопје воздухот е енормно загаден. Се даваат вредности, да се кажуваат вредности, меѓутоа не се кажува никогаш колку пати е наднормално, дали 5 пати, 6 пати, 10 пати, 20 пати. Ја ќе ви кажам ова пред 2 дена, јас живеам овде близу, меѓутоа јас прозорец не можев и да отворам. Кога прозорецот го отвори, ја дома почувствував дека влегува воздух кој смрди, воопшто не може ни да се поднесе. И затоа земат маска. Во секој случај да повеме сметка. Се возат многу стари возила. Се ложи со гуми, со борови, дрва и така натаму. Значи има многу закажување и од приватизацијата, и до индивидуалните домови